На штандо сме од спортска гимназија, јас сум Дисуска Жане, редовен професор по спорт и спортски активности и стручни предмети од спортска гимназија. И оваа година се надеваме дека успешно ќе поминат нашите уписи, се запишува една паралелка по спортска гимназија, потребни се 50 бодови за запишување. А потоа, значи, учениците кои што појавуваат интерес за запишување во оваа паралелка, најверојатно и оваа година ќе се поминува тестот за психомоторни способности на учениците. Тој е наменет за ученици од оваа возраст, значи 14 годишна возраст, составен од елементи кои што ги вклучувале во основното образование, адаптиран, значи, и прилагоден за таа возраст. Во паралелката спортска гимназија се запишуваат активни спортисти, ученици кои што биле активни или ученици кои што го сакаат спортот. Се изучува гимназиска образовна програма, која што секоја наредна учебна година се надополнува со стручни предмети од образовно подрачје. Потребно е да кажам дека се изучува македонскиот јазик 4 години, математика 4 години, 4 години се учуваат два странски јазици, значи како прв англиски и втор француски или германски и така натаму. Во 3-та и 4-та година паралелката, односно спортска гимназија Смерот, е надополнет со повеќе предмети од стручното подрачје. Се изучува гимнастика, борички спортови, атлетика, теоретски предмети, теорија и методика на спортски тренинг, теорија и методика на физичко образование, спортски менеджмент и така натаму. Доста атрактивен смер. Со овие ученици успешно настапуваме на спортски надпреварувања во општината, во регионот, на државни надпреварувања и буквално жнееме успеси. Прилеп е спортски град, но дали и другите региони доаѓаат да деца кои што сакаат да се запишат? Секоја година имаме по некој ученик од Кавадарци, Неготино, Крушево и така. Марија Наумовски, професор по стручни предмети од графичката струка. Оваа година запишуваме една паралелка во графичката струка. Од минатата година имаме новитет, уште една нова струка, графички уредник и дизајнер. Имаме доста интерес од учениците од 9-то одделение, затоа што струката е пред се атрактивна во последно време, знаеме дека сите фирми имаат потреба од графички дизајн. Во текот на 4-годишните годишното учење, учениците се стекнуваат со вештини со работа со програми како што се Corel, InDesign, Photoshop, работа на компјутери. Подоцна можат да го продолжат своето образование на факултетот во Битола или пак да работат и со средно образование во фирмите кои што имаат потреба од графички дизајн, но често учениците можат да работат и сами од дома, вработувајќи се самите и да заработуваат доста средства. Во текот на 4-годишното образование имаме доста и практична настава. Учениците посетуваат графички работилници и печатници, каде што ги стекнуваат своите знаења и од практичниот дел на графичарството. Графичката струка функционира и секција за фотографија, каде што учениците имаат можност да научат за тајните на фотографијата и како работи фотографскиот апарат. Нашите ученици, најдобрите ученици секоја учебна година ги наградуваме со учество на Erasmus Plus проектите. Оваа година имаме група која што ќе биде во Португалија на 21 ден обука, при што се покриени сите трошоци на учениците за пат, сместување и за тамошна обука, каде што ќе имаат шанси со ученици од на нивна возраст од други европски земји во компанија од Европа да го усовршуваат своето знаење.
9 одделенци кои ще се заинтересирани за нашата машинска струка, бидејќи е доволно атрактивна и барана на пазарот на трудот, да дојдат и да се запишат кај нас, во нашето училиште. Практичната настава за профилот машинско-енергетски техничар се изведува во фирмата Леов и Евротерм, така да и тие имаат, например, учење преку работа кај работодавач во соработка со тие две фирми. А втората паралелка не е комбинирана паралелка од машински техничар и техничар за производно машинство. Профилот техничар за производно машинство не е профил со дуално образование, кој што е во соработка со Германската стопанска комора на Македонија. За тој профил имаме соработка со фирмата ВИК од Прилеп, каде што учениците изведуваат практична настава. Тие за таа практична настава со тоа дуално образование всушност добиваат одреден месечен надоместок, паричен месечен надоместок. Профилот пак машински техничар, кој што е во исто така во состав на таа паралелка, исто изведува практична настава во фирми кои што се занимаваат со обработка на метали. Значи за двата профили кои што како машински техничар и техничар за производно машинство, за едниот профил машински техничар не се потребни за упис 45 поени, додека за техничар за производно машинство не се потребни минимум 55 поени. Имаме уште една паралелка, таа е трета паралелка со два профили за тригодишно образование, каде што е потребно минимум 30 поени. Исто така и таа паралелка не е комбинирана од автомеханичар и машински механичар. Автомеханичар, мислам, во овие две паралелки акцент се дава на практичната настава. Од тригодишното образование, учениците, кога што, бидејќи имаат повеќе часови практична настава, после завршувањето веднаш можат да се вклучат во компаниите, односно во процесот на производство. Че јас сум Борче Јашевски, дипломиран сообраќаен инженер, предметен професор од сообраќајната струка, односно поново сообраќај, транспорт и складирање, од пред две години со измените, значи во наставните програми од Бирото за развој на образованието. Сообраќајната струка, така речено, е доста атрактивна за ученици затоа што се изучува, значи, предмети кои што се доста интересни и барани на пазарот, предмети кои што понатаму ќе му помогнат во нивното надоградување или напредување во нивната струка. Сето она, значи, што е поврзано со сообраќај, со движење, значи, со градски превоз, со динамички сообраќај, потоа сообраќај кој што мирува, односно со зонско паркирање, паркирање со нашите деца ода, значи исто така на пракса во автомотодруштвата, односно во техничките прегледи, одат во значи фирми кои што работат со транспорт, со складирање. На тој начин мислам дека досега е 16 години го здржиме нивото и успешни сме. Да, дали овие работни профили се барани од страна на компаниите, на работодавачите, има ли некако таква работна сила во регионот? Да, има интерес од некои компании за да се вклуча наши деца во нивните, како што имаме во електрото и во машинската струка. Ќе видиме сега во наредниот период, значи овие фирми, како што кажав, што се занимаваат со транспорт, со шпедиција, значи шпедитерски работи. Се надеваме дека ќе направиме некој добро. Да,
друго. Практично за настава и тие напредни средства, тоа што ви се вам важни, да ви учениште да ви се доволни. Да. Секако дека треба да се собрајќи ове таква материја што мора секојдневно да се следат тековите, односно како прво правилниците во шпедицијата, на пример, се менуваат законите, мора да се следат тие текови. Нормално дека потребно и да се усовршуваш, односно да има нагледни средства кои што ќе придонесат за подобрување на квалитетот на школувањето на нашите ученици. Значи, јас сум професор Зоран Трпковски, професор по стручните предмети од електротехничката струка. Значи, во рамките на електротехничката струка, во секторот електротехника, значи, ние имаме 4-годишно и 3-годишно образование. Во рамките на 4-годишното образование, значи, имаме насока смер електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електроенергетски техничар и техничар за електроника и телекомуникација. Тука доста е атрактивно познатото дуално образование, каде децата во соработка со германската комора, значи, одат, значи, во пракса во, значи, во работни организации, за кои ми е платена, значи, и стипендија, значи, во текот на целото образование. Исто така се атрактивно и тригодишното образование, значи, автоелектроничар, во кои децата ги оспособуваме, значи, за работа во електросервиси, значи, од областта на проблемите што се јавуваат во автомобилската индустрија, и електричар, каде значи, децата се оспособени да работат на електричните инсталации, значи, во рамките, значи, значи, да се учат предмети од каде треба, може да се изработат електрични инсталации и проблемите што се јавуваат, значи, во текот на овие, во изведбата на инсталациите. Ве покануваме, значи, да размислите, значи, да се запишите во рамките на секторот електротехника и во кој ќе обезбедиме, значи, достојно образование, значи, за сите деца. Учиме најчесто се по електро, учиме микроелектроника, електроника. Еве, например, нешто ново е Ардуиното. Ардуино е развојна плоча со микроконтролер, кој што може да ние да ги спрограмираме да прави се што ние сакаме. Например, моментално имаме тука Ардуино поврзано со ултрасоничен сензор, кој што може да детектира далечина на некој објект. Моментално и се испишува сето на екран, на LCD дисплеј. Електротехника, струката, имаме и смер енергетика, што подразбира работа со изводни табли, електрични табли, и со енергетика. Најчесто се работи со компјутери во електротехничкиот смер и со микро, со електроника, со опорници, со така работа. Што е интересна ова електротехничка струка и дали... Бидејќи можеме да си направиме како ви сакаме уреди според нашата желба, например. Може да има... Се што ни треба, може ние да си направиме самите, без да некој да купуваме продукти, например, некој едноставни продукти можеме и ние самите дома да си направиме. Имате ли практика да од трета година почнуваме со пракса, а во прва и во втора година имам пријал на пракса, то на лето одиме неколку денови кај некој предавател на пракса. А јас сум Кристијан Глигуровски од втора еден клас. Јас сум Стефан Дулевски, ученик во втора еден клас, односно електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Значи, ние работиме со најразлични развојни плочи од светските брендови како Arduino, Raspberry Pi и од останатите фирми. Ова што сега ви го представивме беше од донација од Logic Electronics, односно развојни плочи од Arduino кои што се програмираат преку компјутер.
и на него имаат најразлични електронски компоненти, односно елементи, како фотодиоди, транзистори, тиристори, отпорници и така натам. На него може да се изведат најразлични вежби. Оваа вежба стрикно е со правење на звук. Со самото правење на звук, пиезо сензорот кој што регистрира звук праќа сигнали до фотодиодите. Фотодиодите светкаат на тие сигнали, исто тоа прават своја енергија, а енергијата од фотодиодите се пренасочува кон сермомоторот кој што ја движи својата перка. Перката ја движи во размер од 180 степени, бидејќи таа е полустатична. Може. Значи, еве, овде ги имаме диодите, еве го сервомоторот, овде имаме сензор за звук, и кога ќе притиснам јас на прекидачот, тоа се врти. И почнува да трепка жолтата диода. Кога ќе притиснам уште еднаш, се врти дупло. Кога ќе притиснам уште еднаш, ќе се сврти уште еднаш. Каде се користи ова? Ова се користи најразлично во во сите електронски компоненти, како телевизори, радиопријемници, сегде ке што имаме електроника. Па, јас се пронајдувам во оваа компјутерска техника како иден програмер. Да, има многу добра теоретска и практична настава, но не само тоа, ние сме обезбедени со најразлични елементи, со добра современа технологија на која што ги извршуваме нашите задачи. Од кој училиште си? Од Кире Гавриловски. Што студира вака најмногу ти се допада? Информатика. Зошто? Што секој што бидеш? За дизајнер. Што ти се допадна од струките што беа презентирани? Како најмногу? Па, собрекањата ми се допаѓа. Што мислиш дека би можело да биде твоје едно занимање? Што би сакал ти да бидеш? Па, електричар би сакал да бидам. Најмногу ми се допаѓа на таа струка од овде. Да. Како избор? Да, како избор. Да. Е од Кире Гавриловски Јане. Кажу да ти тука дајдени? Па, добро, разгледаме училиштето. Здравје ако имаме поени. Што си викам, че имаме да се запишиме на електро, зависи некој совраќа електро и така. Интересно ни покажа ја и кабинети, и што чучиме, кој чучиме, и од ученици. И задоволно, задоволно, искрено, здравје, да се запишиме. Кире Гавриловски Јане, со другарчина ове сме дојдени да го разгледаме училиштево. Па, ќе видиме, сега да се размислуваме кај да се запишиме и така. Кој струк ја дека за електроника повеќе ме трага. Па ќе видиме сега за таква работа. Што би сакал да биш во имена случај? Што би сакал да работиш? Па сега, јас за глумец сакам да одам, ама да си имам и во позадина така. Занаетот е важен. Да, да, за занаетот да си имам, да. Кај доаѓате од кој училиште? Ние доаѓаме од Кире Гавриловски. И сме заинтересирани за графички дизајнер, да видиме. Во училиште. Како ми се допадна училиште во... Па добро, се има и убави смера и се, се. И јас доаѓам од Кире Гавриловски Јане. Јас сум заинтересирана за графички дизајнер. И многу сум задоволна од училиште во и мислам да ќе продолжам. Зошто токму ова за графички дизајнер? Што ви кажа ја овдека, што можете да научите? Па различни видови на печатење, на различни. Која струка вака ми е најинтересна? Најинтересна е за полицаец, брајкан. Училиштето е многу убаво, баш е средено чисто и убаво изгледа. Искрено има интересни смерови. Би било твој избор во случајот? Би било. Хвала. Што училиште доаѓаш? Од Климент Охридски. Што ти се допаѓа и која струка би одбрала ако би го избрала индустријско училиште? Не знам, може би графичко. Зашо? Не знам, ги немам разгледано смерови, искрено. А училиштето како ти се допаѓа? Супер е. Чисто, убо. На
тоа е важно. Да. Што ти се допаѓа од ова што го презентираја од некој од годинава? Па, многу ми беа убави смеровите и училиштето е многу убаво направено. Има, значи, многу добри наставници, така што тие тој ги запоснавме. Во учениците имаше добра опрема и учениците и тие многу се беа многу добри. Повеќе што ми се допадна беше кабинетот. Кабинетите натре беа полни со компјутери и тоа мене многу ми се привлекуваше. Па, толку. Така, би одбрали ли некоја ти од овие струки, вака, која ти остави најголем печаток, еве? Па, најголем печаток мене ми остави таа со информатика, таа ми беше најубавата. Па, сакам да работам со компјутери за тоа. Средното училиште Ристе Скиричко за оваа учебна година располага или ќе прими 9 одделенци во 3 сектори. И тоа сектор електротехника, сектор машинство, сектор графичарство и четвртиот сектор, сектор собраќе, транспорт и складирење. Но имаме и една паралелка која што опфаќа гимназиско образование, таа ни е спортската гимназија. Во сектор електротехника имаме 4 годишно образование и 3 годишно образование, од каде што во 4 годишно образование ни се 2 паралелки со комбинирани. Двете паралелки ни се комбинирани. Првата паралелка е електротехничар за компјутерска техника и автоматика, за кој што профил требаат 55 поени, додека за електротехничар за електроника и телекомуникации ни требаат 50 поени, паралелката број 34 ученици. Втората паралелка од 4 годишното образование е техничар за индустријска мехатроника, тоа ни е дуално образование, каде што се учи по германски модел и соработката е со компаниите Витаминка и Гентерм. И во истата таа паралелка имаме електротехничар и енергетичар, за кој што се потребни 45 поени. Вкупниот број ученици во оваа паралелка е 25. Во секторот електротехника имаме и 3 годишно образование, и тоа е една паралелка, електричар и автоелектроничар, за кој што се потребни 30 поени, паралелката број 34 ученици. Во сектор машинство, повторно ни се 3 паралелки, од кои што се 2 со 4 годишно и 1 со 3 годишно. Во 4 годишно образование машински техничар за моторни возила, 45 поени и машинско-енергетски техничар, комбинирана паралелка со 34 ученици. Втората паралелка, исто како од сектор електротехника, дуална паралелка, по германски модел, каде што соработката е со компанијата ВИК. За неа се потребни 55 поени, а профилот е техничар за производно машинство и комбиниран со машински техничар, за кој што се потребни 45 поени. Таа паралелка е со 25 ученици. Тригодишното образование, автомеханичар и машински механичар, 30 поени, една паралелка, 34 ученици. Во сектор графичарство, каде што интересот од година во година се повеќе расти, 4 годишно образование, за жал само една паралелка, графички техничар и комбиниран со графички уредник дизајнер, за кој што се потребни 45 поени, со 34 ученици вкупно. Во секторот собраќе и транспорт и складирање, две паралелки, од каде што едната паралелка е техничар за транспорт и шпедиција, комбинирана со техничар за логистика во собраќе, за која се потребни 60 поени, 34 ученици вкупно, и втората паралелка е техничар за патен собраќе, 55 поени, една паралелка со 34 ученици. Во нашето училиште, како што спомнав, имаме и спортска гимназија, која што е 4 годишно образование,
За неја се потребни 50 поени, една паралелка со 34 ученици. Во оваа година уписите за 9 оделенците се поделени во еден уписен рок, но поделен на три дела, или така наречено прво, второ и трето пријавување. Првото пријавување започнува на 14 од 00 до 24 и на 15 јуни од 00 до 15 часот. Електронското пријавување се врши на страната на euslugi.mon.gov, така да секој од 9 оделенците кој што сака да се пријави кај нас, значи мора да аплицира на оваа страна на Министерството за образование и наука. Прелиминарната ранг листа се објавува на 16 и потоа учениците треба, тие кои што се ги има на таа прелиминарна ранг листа, треба да дојдат во нашето училиште да ги донесат потребните документи за упис. А потребни документи за упис се свидетелствата 6, 7, 8, 9 и извод од матична книга на родени. И доколку учениците имаат освоени награди, без разлика дали тоа станува збор за спортската гимназија, каде што се од спортски надпревари или од освоени прво, второ и трето место на некој од регионалните, општинските и државните надпревари. Вториот уписен рок или второто пријавување е од 21 јуни и 22 јуни и третото пријавување последно исто електронски на 28 јуни. Каде што прелиминарната ранг листа веќе ќе биде објавена на 29 јуни. Уписите во училиштето, значи после 29 јуни, учениците треба исто комплетно документите да ги донесат во нашиот училишен центар на 30 јуни до 12 часот.